Секој 2 април се одбележува Денот на лицата со аутизам, но тоа не значи дека за оваа состојба треба да зборуваме само тој ден. Би требало да имаме слух за тоа секојдневно и да ја подигнуваме колективната свест за потребите и проблемите со кои лицата со аутизам и нивните семејства постојано се соочуваат. Аутизам е нарушување на невролошкиот развој, кое се одликува со намалена способност за социјализација и комуникација и со ограничено и повторливо однесување. Денешниот ден, 2 април, кој е прогласен за Меѓународен ден на лицата со аутизам, Основното општинско училиште „Свети Климент Охридски“ Делчево го одбележи со работилници и активности од страна на учениците, со поддршка на специјалните едукатори, рехабилитатори и педагогот на училиштето. Активностите беа реализирани преку иницијатива за подигнување на јавната свест за лицата со аутизам со брошури, преку кои учениците поделени во групи ги презентираа симптомите и знаците на аутизам во сите одделенија од шесто до девето. Исто така беше реализирана работилница со ученици од четврто одделение, на која беше презентиран краток анимиран филм за аутизмот и изработка на дрво со делови од служувалка во знак на поддршка и прифаќање на лицата со аутизам. Оваа денешна иницијатива ја завршуваме со следнава порака: Иако сме различни, сепак правиме совршена слика. 2 април е Светскиот ден на лицата со аутизам. Информација, планирање, структура, дезинформација. Визуелна поддршка. Алтернативна и аугментативна комуникација. Отсуство на прилагодување и адаптација. Социјална поддршка. Интерес за да ме запознаеш. Недоволна информираност за аутизмот. Дискретност, свесност, индивидуализација. Отсуство на слух за моите потреби. Структура. Да ги урнеме заедно бариерите за аутизмот, да градиме пристапно општество. Им се заблагодаруваме на учениците кои упатија јасни пораки и се надеваме дека ќе бидат слушнати од сите вас за да живееме во свет без предрасуди.